Се обраќам до директорката или директорот кој и да е во Основното училиште Гоце Делчев Битола, исто така до учителите и до персоналот кој што работи овде. Како не ви е срам? Заедно во исти кош сте со градоначалникот и со советниците. Па зошто не се буните? Ова училиште е тотално руинирано. Јас овде учев, завршив основно одделение. Поминале не знам колку години, бе, наместо подобро да биде, ова е полошо. Те молам, покажи каде учениците учат. И ќе покажеш. Прво покажи ѓубрето, убаво да се види. Да. Е, погледнете. Погледнете. Е, ова е едната зграда. Овде се прозорите. Значи да не смеат да отворат, бидејќи бактерии се шират. И вие како луѓе што работите, дали учители, дали директор, директорка, дозволувате ова да се случи, овој крш во средно училиште, да имате кратери, дупки. Гледате дека имаме неспособен градоначалник и советници. Гледате дека се само за пари, да земаат плата и работат на тендери, заедно со нашите криминогени бизнисмени. Почнувајќи од асфалтирање на улици, до одржување електрика и така натаму. На секој начин не плачкаат, наместо да ги средуваат училиштата. Благодарам.